се работи за планови каде што веќе се реализирани или има веќе изградено објекти во тие урбанистички планови, тоа е реализиран план. Во таков случај треба да се земе во предвид дека се работи за реализиран план, каде што веќе има и изградени објекти по тој план кој што бил донесен во минатото. Таму каде што нема реализиран план или нема реализирани објекти, доколку граѓаните сметат или доколку општината смета дека тој урбанистички план, детален урбанистички план, ги надминува параметрите на ГУП-от, еве, во овој случај на град Скопје, тогаш треба веднаш да започнат со измена на тој урбанистички план. Низ сите процедури во град Скопје, секогаш е процедурата кај што се дава мислење, градот Скопје дава мислење и согласност за тоа дали тој детален урбанистички план е во согласност или не со генералниот урбанистички план. И заради тоа таква опасност апсолутно нема таму каде што не е реализиран планот. Секогаш може да се промени, да се намалат параметрите и тоа е секако дозволено согласно барањата кои што ги имаат граѓаните, советниците и сите заинтересирани страни.